Денот на театарот Штипќу го одбележи со нова премиера. Хотел ни на небо, ни на земја, по текст на Ерик Емануел Шмидт. Како што човекот е фрлен помеѓу животот и смртта, како што е заробен помеѓу животот и смртта, си ги поставило најосновните прашања на живење. Од каде сме, кои сме? Кој ми го дал живот? Што представува смртта? Има ли нешто последно? Во представата учествуваат 8 млади актери. Го играм ликот на Жулиен. Тоа е млад човек кој што изгуби контакт со животот и се наоѓа во кома по некоја сообраќајка. И се неговото тело, значи како на сите други ликови, неговата душа оди во тој хотел. Јас во представата играм Лора, ликот на Лора, девојка која што цел живот е приврзана за инвалидска количка и во болница на апарати, но еве за разлика од ликот на Ефтим, никош не се откажал од животот. Додека театарот подготвува нова премиера, студентите по режија од Филмската академија во Штип снимеа краткометражни филмови. Мојот филм представува една кратка приказна за мојот живот, еден краток приказ на мојот живот. Во него се појавуваат членови од мојата фамилија, мајка ми, татко ми, брат ми, кои кажуваат за мене. Нормално јас се појавувам. Се вика догоре, што значи дека многу пати сме паѓале, не сме успеале во тоа што сме сакале, но сега овој пат одиме догоре, до целта, до крај. Една напишена страница е насловот на филмот на студентката Александра Донева. Метафоричен однос према животот, односно еден невообичаен ден за мене, посебен ден. И една напишена страница од тоа што животот е нели едно патување. Театарската премиера е во петок во 19:30, а промоцијата на филмовите на студентите по режија е закажана за утре во 19 часот во мултимедијалниот центар.